Διέτε και ο Φίλιππο Γαλιλαία, μπορούν ο Όδβα, τα μου και κοπηρίτε. Διέτε, δικάζα, διότι το εις νέκο αναπραζίνα ο ζρόβο, Ιησος τράφει και κουλέμα ράντος, Утреча да им соштат на учениците негови, кога одеа да им јават на неговите ученици, ете, Исус ги сретна и рече, радувајте се, now after the Sabbath is the first day of the week, began the dawn. Mary Magdalene and the other Mary came to see the tomb. And behold, an angel of the Lord descended from heaven and came. And the Lord did behold the big, because was the greater than the angel Lord descended from heaven and came the road, back the stone from the door, and said on it, peace continuous was lighting. And his clothing is white as snow, and the garment for fear of him, and become like the dead man. But the angel answered and said to the woman, do not be afraid. For I know that you are sick, Jesus, who has crucified. He is not here, for he is risen, as he said. Come, see the place where the Lord lay, and go quickly and tell his disciples that he is risen from the dead, and indeed he is going before you into Galilee. There you will see him. Behold, Архиепископ Обридски и Македонски, заедно со Светиот Архиерейски Синод, досрещен на служителите, монашата и светечера на Македонската православна църква, по повод великденските празници. Возлюбени, ово е дено што го создаде Господ да се зарадуваме и да се развеселиме во него. Денес велегласно збијат црковните камбани, објавувајќи го воскресението Христово, разгласувајќи ја вести за чудата на чудата и пренесувајќи ја радоста за празникот на празниците. Силно отзвонуваат воскресенските звона и повикуваат торжествено да го отпразнуваме светлозарниот ден на Христовото воскресение. Денесите христолюби народи молитвено да се пренесеме до спасоносниот настан и да се патеме кон изворот на вечниот живот и да пристапаме при совршената љубов да домислено и надушно заедно со небото и земјата да го прославиме Бога за сите негови дела. Ете и ние, како народ и црква, удостоени сме со тај благодатен дар да земеме учество во тајната на неизменливата Божја љубов кон сиот човечки род. Во овие торжествени мигови да се подсетиме на неповторливата жртва кога Бог толку го возлюби светот што го даде својот единороден син, да секој што верува во него да има живот вечен. Заради нас луѓето
цена на Божји претрпе понижување, мачење, раснување и страдајќи ни го покажа патот на спасението. Господ Исус Христос со своето воскресение поразот во победа го претвори, гревот и смртта ги обесели, а нам на луѓето портите на рајот не ги отвори. Со тој спасоносен настан, Синот Божи се потврди како вистински Богочовек и Спасител, им даде смисла на небото и на земјата и на човекот и на човечката историја. Се повтори дека не постои таква смрт, која би можела да секој да закопа вечната вистина, вечната правда и вечната љубов. Возлюбени чеда во Христа воскреснатиот, нашата вера е откровени на вечността и на Бога, а Христовото воскресение е најголемиот печат на тоа откровение. Црквата Христова, која е стол и тврдина на вистината, заснована е врз личноста на воскреснатиот и секогаш живеот Бог. Тој е жив во вечноста, во Светата Евхаристија, во срцата и душите на верниците, во словата на Светото Писмо, во учењето на Светото Предание, како е во сведоштвото на богогодниците и светиите од сите времења, на сите кои Синот Божи Исус Христос го има за свој Господ. Зашто под небото нема друго име дадено на луѓето преко која би можело да се спасеме, освен преко името на Христос воскреснатиот, преко кого човечката природа се ослободи од стегите на пропадливоста, а нападнатиот човек повторно се врати до единството и вечноста. По Великденското празнување најмногу се посетуваме на живот. Самиот Христос рекол: „Јас живеам и вие ќе живеете“. А ангелот воскресенското утро објави: „Зошто го барате живеот меѓу мртвите? Тој е жив, тој е воскресна. Затоа Великден е празник на животот, зашто ако нема воскресение, нема победа на смртта, нема вечен живот. Ако Христос не воскресен, тогаш празна е нашата проповед, празна е нашата вера.“ Со воскресението Христос започна нов живот за човечкиот род. Со него не може се спореди ни утверен настан, ни по големина, ни по значење, ни по таинственост. Со воскресението животот и науката Христова да добиваат полна смисла и објавување. Евангелието се потврди како спасоносна вистина, а воскресенскиот настан потврди дека сме создадени за живот. „Јас сум воскресението и животот, кој верува во мене и да умре ќе живее.“ Христос воскресна и со тоа ме направи учесници на вечната победа на смртта, ќе обувајќи му го патот и на нашето воскресение. Возлюбени чеда во Господ, нашето време, за жал, за сите страни од светот изогнено со меѓучовечки, меѓуетнички недоразбирања и сутери. По делбите на економски, политички и на верски план го преплавја светот, по тој потоп од омраза и злоба, војните тероризмот и слично. Останаа секојдневие. Непрекъснато меѓу луѓето го достигна свој врв и светоци сме на најстрашни страдања на невинни луѓе при на цели народи. Доброто, љубовта и вистината се потиснато од злото, користо любието и омразот. Се почва се со убиствата, бортусите, убиствата, секој вид насилство и криминал. Исто така нарушувањето на браковите семејството доведа до последиците од мирот. А сите тие небои се раѓаат пред се како резултат на човечкото неверие и самолюбие и отклонувањето од Бога и од спасоносното Евангелие. Крајно време луѓето се вратат и да се свртат кон Бога, кон вистината, љубовта и правата, зашто само воскреснатиот Христос е спасоносниот лек против сите страдања, е единствениот пат, вистина и живот. Возлюбени чеда на Мајката Македонска Црква, голема е Божијата грижа за човечкиот род и Бог посакува од секого и од сите искрено покаяние, без кој нема спасение. Тоа ни го покажува токму историјата на нашиот православен народ и на нашата православна црква. Секогаш кога слабела нашата вера и кога сме били далечни од Бога, сме имали многу премножја и искушенија.
На тогаш, кога се сопокаяне сме се обраќале за помош, Бог не отишел, не подарал и слобода и мир. Затоа верата во Воскресението Христово е длабоко присутна во живота на нашиот народ. Во долгите ропте, тургинските владења, има неправдите и завоевањето, имајќи ја секогаш верата во Бога, никогаш не сме ја губеле надежта во бесконечната победа и целосната слобода. Тоа е така, зашто верата наша е вера на Воскресението и нашата црква е црква на Воскресението. Македонскиот народ знае дека без Бога и без црквата не ќе може ништо. Зато и цврсто верува дека само со Божја помош се може да истрпи со Божјиот благослов се да понесе на доброто на сите. Затоа ми е денешните вечера на Македонската православна црква не треба да зборуваме дека боголюбието и братолюбието се две основни правила кои треба да постановиме, тоа треба да го памтиме и да го извршуваме. Многу пати се потврдило дека само со едномислие чекориме во истината Божја и кога сме сплотени имаме напредок дека честноста е истината и правдата се добродетели сте со кои најдобро можеме да се борим против сите непријатели. Всушност, нашата воскресенска вера не учи да живееме богоугодно и братолюбиво, зашто само така ќе можеме да отстоиме и како народ, и како држава, и како црква. Воздумен вечер на Свети Климент Обридски чудотворец. Нашите предшественици, свещенослужители, првенци и верни од народ, токму во верата, воскресението на темелене и своја денарежа, кога ќе дојде ден, кога ќе воскресна црква како Македонија и ќе се возобли древната Обридска столица. По многу добиде се возобли тронот на Обридските архиепископи, во текот на двовековната Никановска забрана за самостојно делување на Обридската архиепископија, како поместна црква во Македонија, конечно се случи остварувањето на подвижот на генерации и генерации православни македонци. Делегатите на Третиот Црквен народен собор го прифатиле едногласно и надушно го изгласале предлогот на печленот членниот домороден синод дека се возобнови автокефалност на Обридската архиепископија во лицето на Македонската православна црква. Архиепископот Десетеј и митрополитите Климент Нав, Методи и Кирил ја попишале донесената соборска одлука во која на нашата мајка црква и се вратила на некогашното достоинство. Од тој историски настап помина 5 децени време во која нашата света црква продолжи верно како некогаш да го чува својот народ, да го пата во ангелската мисија, да ги зашитува и да ги возобнови старите, да гради нови храмови, манастири и надолу да ја гради живата црква Христа. 50 години не се многу време, но се период во кој на секој поре се гледа плодовите на воскресен натиот црковен живот во Македонија, меѓу иселениците македонци во светот. 50-та година возобновувањето на автокефалност на Обридската архиепископија. Ова лето Господе ќе одбележиме молитвено со свечености во сите наши епархи и институции, ќе конвенцираме богоугодници од нашиот род, посетувајќи се на оние кои се гради од воскресенското дело, советувајќи дека со Божја помош по молитвите се дигнеме добрец и ќе продолжиме во патот во конечното прифаќање на македонската меѓу местните православни црква. Испратиќи архипастирски благослов од сите члена до сите члена на македонската православна црква Обридска архиепископија ве поздравуваме со радоста на победата на животот на смртта и ми се молиме на воскреснатиот Господ, началникот на живота, да ни удостои да воскликнеме воскресението Твое, Христе Спасителе, ангелите го успеват на небесата, а нас на земјата удостои со чисто срце да те славиме. Архиепископ Обридски македонски, заедно со членовите на Светиот архиерејски синод на Македонската православна црква. Митрополит Тимотеј,
во името на Отецот и Синот и Свети Дух. Овој ден е што го создаде Господ да се зарадуваме и да веселиме во него. Драги браќа и сестри, овој ден е навистина радост и спасителен за сите верници. За него вештаре са раззаветните праведници, но гумина од нив биле многу радосни, доколку би можеле да го соразставаат, но не си достоиле за тоа. Тие биле многу радосни да вкусат во таа радост, но промислата Божја била поинаква и биле ускратени од таа можност. Ние пак сме во позиција, имаме можност овој ден торжествено да го прославиме, да се насладуваме со нескажливата радост на воскреснатиот Господ. Овој ден навистина е создаден од Бога за нас. До воскресението Христо на човечкиот род тежал гревот, но Христос се предава себе си за луѓето и не избавува од гревот. До воскресението Христо луѓето биле заробени на адот. Христос пак со своето победоносно слегување во адот ги раскинува адски токови и не избавува, односно не ослободува од тоа адско робство. До воскресението Христо на светот висел непобедливиот страф од смртта. Но Христос не само што ја победи стравот од смртта, туку ја победи и самата смрт. Христос положи почеток на сеопштото воскресение. Он е нашиот пат, вистина и живот. Се поставува прашањето, од каде знаеме за воскресението на нашиот Господ Исус Христос? Зошто веруваме дека навистина тоа се случило на земјата? За воскресението на Господ раскажувале старозаветните свети пророци и тоа многу порано пред да дојде Христос на овој свет. Самиот Господ Исус Христос многу пати зборува за светото воскресение. Лукав и предотворен род бара знак, но нема да му се даде знак освен знакот на пророкот Јона. Одикако што Јона беше во утробата на китот 3 дни и 3 ноќи, така и Синот човечки ќе биде во срцето на земјата 3 дни и 3 ноќи. Самиот Христос на друго место вели, горете го овој храм и за 3 дни ќе го подигна. Тоа се сведочата, уште во Стариот Завет. За воскресението сведочат и светите Евангелија, напишани од неговите ученици апостоли, односно од неговите најблиски придружници за време неговиот овозземен живот. Но дали можеме да им веруваме на апостолите за тоа дека тие го виделе воскресението и воскреснатиот Христос? Сигурно дека можеме и тоа е неопходно. Доверувате, всушност е христијанската вера која самата се раѓа од сведочите на очевиците. Апостолите сведочат за воскресението Христово и истото кога посведочуваат со собствената крв и со собствениот живот. Ако тие не го виделе воскреснатиот Христос, не се уверили во вистинитоста на неговото воскресение, тие не би го принеле својот живот, но тие ги видели и осознали. И тие се приклучили кон небесниот свет, кој со себе го носи воскреснатиот Христос. Се приклучили кон радост на Христовото воскресение. Воскресението им дало радост на апостолите, радост и сила да го проповедат Христос во целиот свет. А воскресението пак годината проповед има централно место. Затоа апостолот вели, ако па Христос не воскреснал, празна е нашата проповед, празна е нашата вера. Со други зборови, целокупниот труд, подвиг и мъченичеството би биле нелогични, доколку апостолите не би уверени во воскресението на нивниот сакан учител и Господ, воскреснатиот Христос. Токму воскреснатиот Христос им дава сила и благодар да може да го проповедат и него. И ние денеска, кои сме собрани во овој свет храм, да се обратиме кон воскреснатиот Господ Исус Христос и со молба и прозва да бидеме достојни да имаме заедничка радост во неговото воскресение. Според таа евангелска и воскресенска радост да се ръководиме, да живееме и да правиме добри дела.
Ако Воскреснатиот Христос биде во нашите срце, тога се достоевме да бидеме заедничари во нескажливата радост и во Царството Божие. Уште еднаш ви го честитаме Светлото Христово Воскресение и ви поздравуваме со натржественият поздрав. Христос Воскресна! На вистина Воскресна! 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 Христос воскресна от мертвите, со смрта смрта я победи, и на они его Христос
воскресна от мертвите, со смрта, смрта я победи, и на оние во гробовите живот им дарува. Христос воскресна! На вистина воскресна! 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 Во мир на Господа да се помолиме. Господи, помилуй. За вишен мир и за спасение на нашите души на Господа се помолиме. Господи, помилуй. За мир на целиот свет, добросостава на светите Божи тръкви и свидонување на свите. На Господа да се помолиме. Глори! Подигнете ги порта, горищата свои, подигнете се вече порта, ке влезе царот на славата. Кой е царот на славата? Крепкиот и силниот Господ, Господ силниот во война. Подигнете ги порта, горищата свои, подигнете се вече порти и ке влезе царот на славата. Крепкиот и силниот Господ, Господ во војна. Подигнете ја горнишата свој, подигнете се вечни порти и ќе влезе царот на славата. Крепкиот и силниот Господ, силниот во војна. Господ силниот во војна. Крепкиот и силниот Господ, Господ силниот во војна. Господ силниот во војна. Он е царот на славата. Христос воскресе! Gracias.